anthem Hymnata. So at the beginning we'll hear the official anthem of our country. Почитувани гости, почитувани пимпонгари од Македонија, Грција, Србија, Косово, Бугарија, добре ни дојдовте во Берово на првиот меѓународен турнир во пимпонг. Ви посакувам толку добро време во Берово. Ви посакувам убава игра, убаво дружење. Ова е за прв пат Берово до сега организираше државни турнири, сега меѓународни. Во следната година турнирот ќе биде традиционален и секако ќе биде многу помасовен. Dear guests, I would like to welcome you all in Berovo. This is the first time that we are organizing this tournament and I can promise that we will keep organizing this tournament in future. I wish you all good play and nice stay in Berovo. Сакам и ве убедувам дека следната година турнирот ќе биде на европско и на светско ниво. И заради тоа ќе ви го дадам најголемиот винов и зошто ППК Сегин Берово е толку успешен и зошто толку брзо се шири. Тоа е господинот Благој Беханџиски Сегин. My wish and our wish is this tournament for the next year to be recognized at the European and international level. Right now, I will give the floor to the main, I will say, guilty person for this tournament, Mr. Blago Mekanjiski from Zeyn. Dragi gosti, dragi sportisti, dragi građani na Marševijata, čest mi je u ovoj moment što otvarame prviot međunarodan turnir po Makedonija od oblasta na ping-pongu. Posebна чест ми представува што нови пинг-понг турнир меѓународен и интернационален настапуваме со многу солидна екипа и која ни дава верба дека и година ќе покажеме дека го правдавме да бидеме домаќини сега и идите вакви собери кои сакаме да бидат на интернационално светско ниво. Затоа уште еднаш благодарам на граѓаните на Берово што исто така целосно време ни даваше поддршка преку нивните деца, преку нивните донации
и по, да кажам, поддршки на сите наши мали дечи. Посебно е важно во овој момент, бидејќи ние сме домаќини на најмалата популација, најголемата надаш за овие простори. Уште еднаш добро дојдовте, уживете во Малишевскиот добро дојде и менталитет на дружење, на убавите простори, на убавите Малишевски планини, воздух и се најбол за сите овие денови. Благодарам. Го прогласуваме турнирот за отворен. Значи сите што учествуваат доле и тренерите, другите во публика. So we can start the tournament. At the tables we are inviting only the players and the trainers. All others should be above at the tournament.